Извештајот за заработувачката која беше подобра од очекувањето, не беше доволно за да се спречи најтешката распродажба на акциите во последните две години, бидејќи инвеститорите наместо тоа се фокусираа на прогнозата на компанијата за тековниот период. Акциите на Microsoft паднаа за 6% во четвртокот и се упатија кон својот најлош ден од 26 октомври 2022 година, кога паднаа за 7,7%. Тоа беше еден месец пред јавното објавување на ChatGPT од OpenAI поддржан од Microsoft, лансирање што ја постави сцената за бум во инвестициите во вештачка интелигенција. За периодот кој завршува во декември, Microsoft побара приход во обсек од 68,1 милијарда долари до 69,1 милијарда долари, што значи раст од 10,6% на средината на обсегот. Аналитичарите бараа приход од 69,83 милијарди долари. Во меѓувреме, трошоците за имот и опрема пораснаа за 50% на годишно ниво на 14,92 милијарди долари. Консензусот меѓу аналитичарите анкетирани од Capital IQ беше 14,58 милијарди долари.